Методи Стојчов е само еден од неколкумината крводарители од Делчево, кои од 1980 година па се досега над 80 пати ја подале својата рака и дарувале од капката која живот значи. За хуманиот делчевец кој денес беше дел од крводарителската акција, чувството да се дарува крв е неописливо. Редовен крводарител, негде од 88, 89 година до денес. Колку пати сте дале? Па негде околу 80, 90 пати, тука некаде. И ќе продолжите нешто? Да, сигурно, сигурно, да, до крај. Така. Какво е чувството кога се дава крв? За мене е прекрасно тоа нешто. Најдобро за мене, така. На денешната пета по ред крводарителска акција во Делчево, која ја организираше Општинската организација на Црвен крст, беа собрани 55 крвни единици. Акција која од почетокот на 2016 до сега е меѓу поуспешните одржани со крводарителите од овој регион. Денеска мојот работен ден беше посветен на крводарителите од општина Делчево. Значи, имавме редовна крводарителска акција за месец март, инаку трета по ред во оваа година и шеста заедно со крводарителските акции кои што ги организираме во Македонска каменица. Акцијата се одвиваше професионално, заврши успешно, со собрани 55 крвни единици. Имавме застапеност на редовни крводарители, имавме исто така првократни крводарители, крводарители од женски пол и крводарители, значи, Македонци и имавме застапеност на крводарители од ромската популација. Месецот март го одбележуваме, значи, 17 март како Меѓународниот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина, бидејќи крводарителските акции ги организираме заедно, значи, во една успешна организација со Општинската организација на Црвениот крст од Делчево, Регионалниот центар за трансфузиона медицина Штип и Службата за трансфузиона медицина од Делчево. Инаку утре крводарителска акција, шеста по ред, ќе се одржи во општината Македонска каменица.